Министерството за внатрешни работи, постапувајќи согласно своите законски надлежности, превзеде мерки и активности со кои им обезбеди на граѓаните слободно да ја изразат својата волја и да го остварат правото на глас. Согласно податоците и информациите добиени во текот на целиот изборен ден, Оперативниот штаб на Министерството оцени дека изборниот ден помина мирно. Токму затоа во мое име и во име на Оперативниот штаб на Министерството упатувам благодарност и им честитам на припадниците на македонската полиција за покажаната професионалност и за успешното и ефикасно извршување на зададените работни задачи. Полицијата постапуваше исклучиво согласно надлежностите и единствено во интерес на обезбедување на фер и демократска атмосфера. Не се забележани сериозни нарушувања на јавниот ред и мир и сигурноста на граѓаните, а заради основани сомневања за сторени кривични дела против изборите, до сега се приведени седум лица. Приведено е уште едно лице за физички напад, но сѐ уште се работи на овој случај за да се утврди дали има врска со изборниот процес.